Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Блажо Боев и претседателот на Советот за јавни набавки Борче Христов денеска потпишаа меморандум за соработка. Ректорот Боев вели дека овој меморандум е со цел подобро да се имплементира Законот за јавни набавки, бидејќи како јавна институција зависи од спроведувањето на законите. И мислам дека секоја поддршка од страна на Советот за јавни набавки во нивното укажување на тоа делот на технички спецификации, во делот на она што значи спроведување на законот е за нас добредојдена активност и мислам дека е добра прилика да воспоставиме добра соработка со Советот за јавни набавки, сѐ во насока на тоа да обезбедиме, реков, поправилна и побрза имплементација на Законот за јавни набавки, бидејќи од тие набавки во многу ни зависи работењето на универзитетот. Боев забележа дека токму од спроведувањето на Законот за јавни набавки зависи работењето на универзитетот во делот на набавка на нова опрема, материјали и потрошен материјал за лабораториите за студентите, услуги за пракса на студентите и набавка на канцелариски материјал. Претседателот на Советот за јавни набавки Христов вели дека воспоставувањето на соработката со Штипскиот универзитет е во насока на подобрување на работата на Советот. Универзитетот е од високообразовна институција каде што ќе разменуваме, значи, различни искуства во делот на јавните набавки. Исто така, значи, е корисно и за студентите на универзитетот кои што ги изучуваат јавните набавки. А понатаму е замислено, значи, до едукација на економските оператори и договорните органи. Христов смета дека има напредок во спроведувањето и квалитетот на јавните набавки од страна на институциите од 2014 година до денес. Има и зголемена конкурентност кај економските оператори, а со цел да се подобри работата и спроведувањето на јавните набавки, Христов вели дека имаат изготвено и неколку нови законски измени.